На неколку дена пред календарскиот старт на летото, земјава е во жолта алертна фаза. Денеска е најтоплиот ден од месецот. Живата на термометарот ќе се искачи речиси до 40 Целзиусов степен. Метеоролозите најавуваат појава на мала облачност на крајот од викендот, но и покрај тоа ќе преовладуваат високи температури и ќе се движат околу 35 степен. Денеска ќе биде најтопло. Целата територија на републиката е во жолта фаза. И тоа е сепак само едно ниво повисоко од вообичаените температури за овој дел од годината. На југоистокот од републиката температурата ќе достигне до 38 степени, во Скопје температурата до 36 степени, а денеска ќе имаме и засилување на ветерот кое ќе се почувствува на северот од земјава и вдолж по Вардарието. Уве индексот ќе биде нешто помал, од вторник ќе изнесува вредност 7. Во овие денови, денеска и во следните два дена, тој ќе има особено висока вредност и ќе изнесува 9. Убавото време и продолжениот викенд дел од граѓаните го искористија за патување во странство. Оние кои не сакаат патување по екстремно високи температури, одбраа да се разладат во Скопскиот аквапарк. На 39 степени, разладувањето покрај базен и забавата е одлична можност барем за момент да се заборави на жештината. Највесели беа учениците кои пред неколку дена ги напуштија училишните клупи и го започнаа летниот распуст. Топлото време викендов е одлична можност да го поминете на базен со најблиските. Бидете заштитени, носете капа или шешир и задолжително намачкајте се со крема со заштитен фактор.